Цревни и кожни заразни заболувања се регистрирани кај десетина жители во Стајковци. Најголем број од нив се деца, а заболени биле пријавени во Смилковци. Надлежните велат дека многу е важно луѓето да консумираат флаширана вода, да внимаваат на исхраната, а при чистењето на домовите да користат заштитни ракавици и маски за да не дојде до ширење на инфекции. Надлежните исто така апелираат граѓаните посебно да внимаваат да немаат контакт со мртво животно. Инаку во селото Стајковци интензивно се работи на расчистување на последиците од невремето, а исто така започнате и процесот на дезинфекција. Заради тоа надлежните апелираат жителите на поплавеното подрачје да го напуштат селото, да се сместат на друга локација додека трае мерката за дезинфекција на нивните домови, за истите да можат што побрзо да се дезинфецираат. Сега работиме на вадење на калта, сметот, исто така уништените материјали кои што ги имаат во домовите со цел целосно расчистување на куќите и на дворовите. Тој процес не е едноставен и имаме континуирано чистење на улиците, бидејќи отпадот од домовите се префрла во дворовите, од дворовите на улиците и тука механизацијата е целосно посветена со голем фокус на улиците каде што имаш кои што беа најпоплавени, куќите и домаќинствата кои што беа најоштетени. Во исто време започна и процесот на дезинфекција. Околу 1/4 во текот на вчерашниот ден беше покриена. Во Стајковци очекувам околу 3/4 да бидат завршени во текот на денешниот ден и да се продолжи во текот на утрешниот ден. Исто така се реализира и препораката на владата на Република Македонија да сите оние мали деца до 13 години, бремени жени, децата со своите мајки и стари неподвижни лица да се времено да се преселат кај роднини и пријатели надвор од ова населено место со цел да може целата оператива, целата механизација, сите работници кои што се дојдени процесот на дезинфекција непречено да продолжи, бидејќи многу е полесно и поедноставно кога координирано ќе се настапи во соработка со припадниците на војската, на полицијата и сите луѓе кои што се тука присутни и волонтери и сезонски комунални работници организирано и систематски да пристапиме кон чистење на теренот. Вонредното авионско прскање против возрастни форми на комарци во поплавеното подрачје, односно од Бутел до Илинде, на Рачиново, Ченто, Стајковци, Страчинци, Црешево, Инџиково, Виниче, Смилковци на другите населени места кои што се поплавени. Ке се реализира утре во периодот од 5 до 9 часот, доколку временските услови го дозволат тоа. Како што соопшти од град Скопје, денешното закажано прскање одложено поради нестабилните временски услови и силниот ветер, кој ќе го попречува летање на авионите и разнесувањето на средствата за дезинсекција.